Од утре, па се до 16 февруари, деветте кандидати за председател ќе имаат можност да ги презентираат своите програми во општинските комитети на ВМРО-ДПМН. Партијата и официјално ги представи оние кои ги исполниле условите: Владко Ѓорчев, Гордана Силјановска, Филип Петровски, поранешниот председател на ЗЕЛС Горан Ангелов, универзитетските професори Илија Димовски, Никита Шекутковски, Сашо Кутлешовски, Ѓорги Манасков, председател на Стопанската комора за енергетика, и Васко Костов, фармацевски техничар. Во партијата велат дека не фаворизираат ниту еден кандидат и покрај информациите дека раководството лобира за професорката Силјановска. Ние ќе го поддржиме оној кандидат што ќе победи на конвенцијата. Затоа апелирам до сите кандидати во овој период да ја покажат нивната визија, да ја покажат нивната програма, да ги освојат срцата на сите граѓани. Со тоа што они ќе го направат и тоа што следи во наредниот период, се надевам дека ќе биде одлична програма за сите граѓани, и тој што ќе победи на конвенцијата треба да не сплоти и се разбира дека ова раководство, но и целото членство, а се разбира и сите граѓани, ќе го прифатат тој кандидат што ќе победи. Ова е демократија, нека победи најдобриот. Очигледно е дека најголемата битка ќе се води меѓу пратеникот Владко Ѓорчев и професорката Гордана Силјановска. Ѓорчев има голема поддршка од членството, додека според нашите извори првите луѓе на ВМРО-ДПМН ја фаворизираат професорката Гордана Силјановска како надпартиски кандидат за председател, очекувајќи на изборите гласови од неопределените, но и од разочараните од СДСМ. Во партијата се стравува на конвенцијата во Струга да не се повтори истото сценарио како на Кумановскиот и Валандовскиот конгрес, со однапред познат победник и сигурни гласачи. Се очекуваат остри дебати и разврска на бројни дилеми на 16 февруари. ВМРО-ДПМН не одстапува од ставот заедно со председателските да се одржат и предвремени парламентарни избори. Повторно го повикаа СДСМ да не тактизира, да не бега од ова прашање и да донесе одлука, зашто во спротивно ќе мислат дека се подготвува изборен фалсификат.